секој ден доаѓам на протест и ќе доаѓам додека падни владава, власта, док не се смени. И овај преседателов, аболицијата да е повлечи под хитно, да не си игра со народов, си игра со цела Македонија. Како не се застрамува од светов, што се случува кај нас? Како го гледа народов, што мисли он? Овој народ што излага овде шо? Мисли дека така ќе помине? Нема да помине. Не сме никого да заштити. Плюс то, јас барам специјален суд. Зошто? Зато што специјално во обвинителство ќе ги обвини, а специјал суд ако нема, обичниот суд ќе си ги пушти од другата врата да се излезат и ќе помени како ништо да не било. Зато специјален суд мора да се оформи и овие сите да одговарат. Не само да одговарат, парите да ги вратат назад. Да се испита од корен све, до сламка, до влакно. Освен основните барања, имате некој личен мотив што ме тера да излезете на улица? Некој не е правил власта спрема вас лично како граѓан? Јас лично од мене немам потреба. Економски сум обезбеден. Сум работел и си работам и не очекувам ништо од ова што излегувам. Излегувам ради народов, сакам народов да биде еднаков. Секој да има екзистенција, секој да може да живее. Затоа излегувам. И промена на власта да се направи, затоа што вака не е издржливо. Е. Сте пензионер, што сте во професија? Што сте во професија? Економски факултет, економиста. На транспарентот пишува Хорхе, ти си срам за Македонија. Па и уште не сум го прочитал од напред, не сум излегувам. Како го коментирате? Што да коментирам? Ова не е за да луѓето нека гледат, нека читат и нека носат одлука. Што ви порачале на власта вие? На? На власта, што ви порачале? На власта, сега што е на власт. Да се тргни од сите институции, да се ги тргни рацете, да го сте народов слободно да решава, слободен суд, слободен медиум, како може медиумон по нарочки да оди, не дава ништо информација, а се колни народот, граѓаните. Кои граѓани? Окулуарите, тие што решават, тие се граѓаните? Шо? Немам зборови. Народов гледа и ја мислам дека е доволно, треба народов цел да излези. Е сега зошто не излагат, не можам да сватам. Али се плашите доколку бидете повикани на информативен разговор? Немам гајле, јас сам барам да одам таму, три пати одам кај овај обвинителов не ме прима. Ја му викам, кога тогаш ќе ме примиш, сакал неќу.